Би сакал да ги информирам граѓаните од населеното место Едрениково, но и целата јавност, дека овие денови започнавме со реализација, односно изградба на фекална канализациона мрежа во оваа населено место, активност која е во согласност со програмата за изградба на системи за одведување на отпадни води, проект на кој општина Василево работеше изминатата година. Целиот проект опфаќа, односно предвидува, изградба на примарна и секундарна мрежа, со што ќе овозможиме на сите домаќинства да се приклучат кон истата и на тој начин ќе ги подобриме условите за живот во Идерниково, но и ќе ја подобриме здравата животна средина. Вкупната инвестиција на овој проект изнесува 10 милиони денари, средства обезбедени преку UNDP од страна на швајцарска влада. Паралелно со ова, сакам да ги информирам граѓаните на населеното место Едерниково дека се обезбедени и дополнителни средства во висина од 15 милиони денари за изградба на прочистителна станица за прочистување на фекалните отпадни води, која треба да се реализира во текот на оваа година. Наша цел е да овозможиме зачувување на здравата животна средина од една страна и да ги подобриме условите за живот во оваа населено место од друга страна, бидејќи во иднина фекалиите и отпадните води нема да ја загадуваат средината во оваа рицко-планинско место. И понатаму, како градоначалник, ќе се трудам да обезбедувам средства за изградба на вакви системи и во другите населени места.